Општина Василево денес слави еден мал јубилеј. Еден мал јубилеј, што значи 20 години постоење на општина Василево. И јас во оваа прилика најпрво би се заблагодарил на сите мои претходници, на сите членови на Советот на општина Василево за постоењето на општина Василево и за успешното функционирање во досегашниот период на општина Василево, затоа што општина Василево навистина оди во вистински правец. Една голема благодарност до сите мои претходници, до сите советници, затоа што моментите кога беше најтешко за општина Василево, моментите кога се формираше општина Василево, тие стоеа исправено и гордо и ја водеа општината во вистински правец. Ние сме тука да ги наследиме сите оние работи што тие ги започнаа и да реализираме и други проекти кои се во функција на граѓаните на општина Василево. Општина Василево во изминатиот период направи многу работи кои се во функција на граѓаните на општина Василево, со тоа што изгради многу улици и улички, многу водоводи, многу километри патишта и многу километри канализација, за да може граѓаните на општина Василево да имаат што подобро место за живеење. Јас сметам дека општина Василево ќе продолжи со истото темпо, со истата динамика да чекори и во натамошниот период и да навистина животот биде неспоредлив и да нема разлики на живеење на сите граѓани, без разлика дали живеат во урбана или во рурална општина. По одделувањето на општина Василево од старата општина Струмица, имаме реализирано доста голем број проекти кои се во функција на граѓаните на општина Василево. Во моментот не располагаме со бројка, меѓутоа тоа е значителен број на проекти, почнувајќи од поврзување на сите населени места со локални патишта, со асфалтирање на улици, со реализација на водоводите и отпочнувањето со реализација на канализацијата како еден од битните проблеми на сите граѓани на општина Василево. Нешто што е значајно за општина Василево и самиот индустриски развој, односно развојот на економијата и она што сакавме да го поттикнеме кај нашите граѓани, односно да овозможиме вработување за сите граѓани на територијата на општина Василево и сметам дека сме на добар пат тоа да го постигнеме.